Добро вечер, драги наши, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на некоја вредна лото добивка или пак џокер добивка, доколку сте се вклучиле и во играта Џокер. На самиот почеток само да ви кажам дека нашата седумка вечерва изнесува над 939.000 евра. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста вечерва. Добро вечер, добро дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Направена е она потребна проверка, но дали можеме да го стартуваме ова најново лото издание, Билјана? Ти благодарам, Маријана. Се е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста. Ви посакуваме многу среќа во двете игри. Може да започнеме. Така, можеме да започнеме. Подгответе се каде да не следите во овој миг. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Заеднички можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вечерашното 92-ро коло ни носи вкупна уплата од 4.614.030 денари. Има одиграно 153.801 лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 2.307.015 денари и фондот за седумка над 57.800.000 денари, односно над 939.000 евра. Изрекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Лото, пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. Првиот број е бројот 13. Често извлекуван број во Лото 7, 13. Добро е да следите статистика во однос на извлечени броеви и со самото тоа ќе си ја направите вашата совршена лото комбинација која можеби ќе ви донесе среќа. Следниот извлечен број е бројот 36, вториот лото број е бројот 36, запишете го овој број. Продолжуваме понатаму, на ред е третиот лото број. До сега ги извлековме броевите 13 и 36. Заокружете го бројот 2. Третиот број е бројот 2. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 57.800.000 денари. Го извлековме и следниот број, тоа е бројот 30. Четвртиот лото број е бројот 30. Овој број ни донесе 46 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. А ние сме во исчекување на следниот лото број и да видиме каква промена ќе направи тој во однос на добивките. Петиот број е бројот 5. Петиот лото број е бројот 5. Овој број ни донесе две петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со шестиот број. Заокружете го бројот 7. Го извлековме бројот 7. Многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ова означува дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Последниот број за вечерашното коло е бројот 24. Заокружете го бројот 24 и да видиме што ни носи овој број. Една шестка, и тоа добра, вредна над 500.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Честитки до овој среќен добитник кој што вечерва си освои добивка со шест погодоци. Драги мои, ова се среќните броеви: 13, 36, 2, 30, 5, 7 и бројот 24. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 5, 7, 13, 24, 30 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, една шестка со вредност од 500.405 денари. Со пет погодоци имаме 137 добивки со вредност од 2435 денари и со четири погодоци имаме 2130 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 58.400.000 денари. Честитки до нашиот среќен добитник, кој што вечерва си освои фантастична шестка вредна над 500.000 денари. И се разбира, честитам и на сите оние кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци. Оние кои што нема многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Е, сега следува прилог од нашето продажно место Димпо, кое што е познато по многу среќни добивки од игрите на среќа на Државна лотарија. Во 87-то коло беше постигната Џокер премија со вредност од над 3.150.000 денари, а среќното лото ливче беше уплатено токму во среќното продажно место Димпо во Битола. Ајде да го проследиме заеднички прилогот токму од Димпо. Продажното место Димпо во Битола е познато по среќните добивки од игрите на среќа на Државна лотарија. Добро, дали е ова најсреќното место во градот? Па може да се речи, општо дека Димпо, па многу награди се паднале тука и на грепки и во лотаријата. Во Димпо е уплатено лото ливчето на среќниот добитник кој неодамна ја освои Џокер премијата во вредност од 3.152.640 денари во 87-то коло од Лото 7. Вработените имаат пријатни сеќавања. Овде во ова продажно место падна 87 коло, Џокерот од лотаријата, да. Значи, која е твојата импресија од тоа? Па кога разбрав, прво, пошто јас имав пишано ливче, мислев, одма прво проверив да не случајно ми падна мене, али не. И сме среќни што баш во нашето продажно место падна голема сума сепак. Така. Се појави добитникот, се сретнавте, го запознавте? Лично јас не се сретнав, веројатно некој од колешките се сретна со добитникот. Па, сигурно било онака возбуден многу човекот. Така. Пошто сепак голема добивка е. Кои среќни добивки ти ги паметиш? На Мега милионер во Димпо падна 10 милиони, што се најголемата добивка. Има паднато кола, неколку мотори на грепката Урбан имат паднато во Димпо. На овие другите на Дијамант, јас лично имам даено две добивки по 300.000. Во 2024 година е освоена премијата од Инстант лозот Доместан во Скопје, а добитниот Инстант лоз е купен токму од Димпо. Во 2023 во Димпо е изгребана и првата добивка од 10 милиони денари од Инстант лозот Мега милионер, најголемата парична добивка на Инстант лоз од почетокот на приредувањето на Инстант лотаријата на Државна лотарија. Битолчани играат сите игри на лотарија. И едното и другото. Значи играат и лото и играат и грепките, сите грепки што се актуелни моментално ги играат. Како што е Мега милионер, како што е Урбан, Хороскоп, Златна треска, Златна рипка. Така. И Што сакаат повеќе, пари, коли или станови? Често играат и за коли и за станови, а мислам дека пари повеќе сакаат. Така. Некако. Во 2018 година на Ново Лото 734 освоена е добивка од над 1 милион денари, а добитната комбинација е уплатена во Димпо. Во 2017 освоен е автомобил Кија Спортиџ од Инстант лозот Авантура. Среќниот Инстант лоз е купен токму од Димпо. Среќата треба да се побара. Така е, предизвикајте ја среќата со игрите на среќа на Државна лотарија. А влезете и на најсреќниот сајт megawin.mk, затоа што нашиот Juicy Cash Jackpot достигна вредност од над 9.500.000 денари. Вклучете се во онлайн игрите на среќа, можеби ќе станете добитник токму на оваа фантастична премија на megawin.mk. А сега стигнавме до втората игра Џокер. Ако сте се вклучиле во Џокерот, ве канам да останете со нас до самиот крај. Така, извлекувањето секако може да започне, но ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 545.970 денари. Фондот на добивки е 272.985 денари, а фондот за добивка со шест погодоци, поточно нашата Џокер премија, во овој период изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои броеви ќе бидат извлечени во рамки на нашето Џокер извлекување. 87-то коло ни донесе добитник на премијата на Џокерот, да видиме што ќе ни донесе вечерашното коло. За почеток, запишете нула. Па запишете го бројот пет. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 4. Ова е комбинацијата 057794. 057794. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. А извештајот вели што? Со четири погодоци имаме осум добивки со вредност од 4499 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1500 денари. Со два погодоци имаме 320 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 3101 добивка со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. И тука некаде е крајот на вечерашното лото извлекување. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Секоја среда и секоја сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата, бидејќи среќата е насекаде.